За православните христијански верници кои се водат според јулијанскиот календар, денеска почнува шестнеделниот Божиќен пост. Постот ќе трае 40 дена, односно до Божик, 7 јануари, денот на раѓањето на Исус Христос. Бидејќи датумот на Божик не се менува, постот секоја година започнува на 28 ноември, а завршува на Бадник, 6 јануари. Христијанскиот пост е воведен по примерот на Исус Христос, кој 40 дена поминал во пустина во пост и молитва. Постот претставува духовна и телесна подготовка на човекот за влез во тајната на престојниот празник. Божикниот пост е втор по должина на траење, веднаш по Велигденскиот. Во однос на строгоста за употреба на храна, Божикниот пост е поблаг, бидејќи дозволува користење вино, масло за јадење и риба. Во православната црква, практика е во текот на Божикниот пост верниците да се исповедат и по можност да се причестат за да бидат што подостојни во подготовка на празнувањето на Христовото раѓање Божик. Целта на постот е да се исчистат духот и телото, што се постигнува не само со воздржување од мрсна храна, туку и од лоши мисли, зборови и дела. За време на Божикниот пост посни се и сите славски трпези. Пред секој голем празник, црквата определила да има пости, па така пред празникот Рождество Господово или Божик, црквата определила да има пост кој се нарекува Божикен пост. Овој пост спаѓа во оние поблагите пости. Суштината на постот е понеделник, среда и петок без масло, четврток и вторник со масло, сабота, недела и риба. Смирување на телото, но колку подеднакво е смирувањето на телото со воздржувањето од храната, толку подеднакво е и духовниот пост, тоест смирувањето на душата, смирувањето на срцето, на умот, поголема молитва, повеќе молитва, поголеми добри дела, повише покаяние, за да можеме постот да го дотераме до крај и постот да не ни биде тежина, да ни биде радост и да ни биде леснотија, бидејќи во првото послание до Коринтијаните апостолот вели: „И вие кога ќе постите, не бидете тажни како лицемерите, но бидете радосни“, бидејќи постот е радост и претставува едно од средствата за очистување на душата и дочекување на големите наши празници. Лицата кои доследно ги почитуваат правилата, постат секоја среда и петок, бидејќи тоа се деновите кога Христос е осуден и кога умрел на крстот. Божикниот пост, како и останатите повеќедневни постови, датира од првите векови на христијанството и се споменува во делата на светите отци од четвртиот и петиот век. Првобитно постот траел седум дена, а одлуката христијаните пред празникот Раѓањето Христово да постат 40 дена е донесена на собор во 1166 година. Траењето на Божикниот пост се објаснува и со 40-дневното патување на тројцата мудреци до Витлеемската пештера, во која на 25 декември е роден Богомладенецот Исус. Затоа се вели дека постот е ѕвезда водилка за сите кои христијанството го одбрале за своја вера. Како што за мудреците кои верувале во пророштвото за раѓањето на Спасителот, единствена водилка била најсветлата ѕвезда на небото која се движела од западот кон истокот и која ги довела до Витлеем.